Победник на овогодишниот фудбалски турнир Кочани 2018, кој традиционално се одржува во чест на ослободувањето на Кочани и Денот на независноста на Република Македонија, е екипата на Слога 1934 од Виница. Виничани ги надиграа другите екипи и заслужено по втор пат го освоија драгоцениот пехар. Во првиот полуфинален натпревар, Слога 1934 беше подобра од екипата на Кочани и победи со убедливи 7 спрема 0. Во второто полуфинале, Академија Младост Тошев од населбата Оризари со 3 спрема 0 го победи Осогово. Во борбата за третото место во градското дерби, Осогово го совлада Кочани со 5 спрема 0, а во финалето Слога 1934 со убедливи 4 спрема 0 ја совлада екипата на Академија Младост Тошев. Финалистите добија пехари, а сите учесници благодарници од организаторот за учеството на турнирот. За најдобар голман беше прогласен Алекс Андов од Осогово, за најдобар стрелец Стефан Момчилов, Академија Младост Тошев, а за најдобар голман Герман Илиев од Слога 1934.